Е, Прилеп кон триумф. Браво, ракометари наши! Тато! Калина, зошто си исплашена? Повторно нешто сонуваше? Овој пат беше поразлично, беше магично и имаше Ништо страшно. Тоа било само сон. Можеби дека Алиса во земјата на чудата ја читавме пред да заспи. Но, тато, овој пат беше поразлично. Дозволи ми да ти раскажам. Ајде, кога веќе си запнала, кажи, ќерко, што беше толку магично? Сонував една голема, голема библиотека, поголема од таа што ја посетував во центарот на нашиот град. Оваа беше и поразлична. Штом влегов во библиотеката, веднаш се затрчав да ги допрам книгите, да ги мириснам. Но овие книги беа волшебни, не можев да ги фатам. Кога одеднаш здогледав едно копче. Винче не винче, Видое Подгорец. Петтото годишно време. Најубаво од сите е петтото годишно време. Без име, без презиме, што всушност и не постои, а само се насетува, го чувствуваш некаде близу и нешто прекрасно ти ветува. Песна за месеците. Тревенот гази низ трева, и сиот свети од ѕвезди, и ечат од птичја врева топлите скриени гнезда. Снежен е последен месец, со бели старечки коси, снеголки сее од кесе, како разлутени оси. И сега можеби втора книга што ја отвори и ја прочита беше „Илјада цветови“. Да, да, точно, да, како знаеше, тато? Е, драго дете, јас кога ги читав овие книги, ти за себе не знаеше. Недела, кога на исток небото руди. Од сите порано недела се буди. И гледај, дворот е чист и светол. Сред него пее црвен петел. Куќата средена, сѐ е на своето место. Стои замесено и слатко тесто за колачиња, за палачинки. Сонцето како поголемо дае, посветло грее, дека е недела можеби знае. Децата в недела лежат во кревет дури до 9. Дожд. Дождот има долг и тенки нос. Низ полето трча, скока, ползи, цвеќињата со роса ги пои, а класјето со млеко ги дои. Ја полева тој земјата црна, за да роди крупни златни зрна. Тато, тато, и следна беше книгата „Шарената птица“ од Видое Подгорец. Мартовска, синоќа од кај долината, нечуно југо долета. Утрово, кокичињата истрчаа на ридот да ја пречекаат пролетта. Позајмена песна. Песната што ја зедов од цвеќината. Секоја вечер под пелница ја кријам. Шарени соништа да сонувам кога спијам. А песната позајмена од јагнињата руди. Секоја изутрина благо ме буди. Придружба. Мама се враќа од нивата со венец од месечина. Неа ја следат штурците од полето до прагот. Слушаш ли како ни дуни куќата од далечина? На долгото топло лето тоа се златните струни. И следна да не ја најде белото циганче. Тато, па остави ме да раскажам до крај. И не, следната книга беше „Веселата азбука“. Ороводец. А е ороводец на долгото оро. Азбука што се вика, на ногари од училишна табла, личи нејзината слика. Еден и еден се два, а А и А е само А. Во возот. В се возеше со воз. Од лани до вчера, од Вруток до Вевчани, со Ване и Вера. Во вагонот виде вазна, со каранфили полна, виде везови разни и вреќа влачена волна. А низ лозовите. Ливади со цвеќиња, леани, врби, волови, врапчиња и води јазера. Мама, ма погледни ја и до неа, а? Кажи, нели се позлатени, како сестричиња за раце фатени? Тие го прават зборчето мама. М е патека до мајчиното срце. По неа радоста чекори сама. Секое дете без да го учи, прво го знае зборчето мама. Мама е со нас и кога спиеме, мама е над нас. Кога сме болни, срцето мајчино в грижи е сето, очите мајчини љубов се полни. Тато, тато, ја разлистав и книгата „100 сонца“. Катанки. Тато, па ти сѐ знаеш, браво за тебе! Бела ливада со црно цвеќе. Кој ќе го бере, ќе биде среќен. Што е тоа? Се разбира, тоа е книга. Брада како дервиш има, ја покажува во зима. Што е тоа? Се разбира, крас. На славе од моја тетка, на гулаб од братучетка, слична е на прлица, а се вика грнавица. 30 кошули има, а гола е лето и зима. Што е тоа? Се разбира, тоа е зелка. И последната книга што ја разлистав и прочитав неколку стихови беше „И сончогледите спијат“ од Видое Подгорец. Срната на срнчето му пее заспивалка. Во гората, зад три брега, кај здравецот мирис лее, на срнчето заспивалка кротко срната му пее. Под брезата твојот дом е, спи ми, спи ми, срнче драго. Од тревичка мека лулка, тих ветрец ти ниша благо. Сон ѕвездите растрепкани, ката вечер ќе ти носат, а наутро ќе се капеш во зрак сончев, в бистра роса. Спи ми, рожбо, не мемекај, не бебекај. На нив молк, да не чујат, да не дојдат. Вис налутен, страшен волк. Композитор. Што правиш, турецот, в зима, во најсмрзнатата клима? Ноќе, се разбира, спие. Дењ е, со мравки се бие. Што може, судбина црна, за две-три пченкарни зрна, а побоиштето страшно си меле пченкарно брашно. Додека над огништето качамак в котле се поти, свирач осмислува нови пролетни песни по ноти. Надежта в срце му зрее, топлина гради му грее. Убави зборови. Ајде да измислуваме убави зборови. Еве вака, да биде радост наместо мака. Сѐ што е насилно, свирепо, грубо, нека го носи името љубов. Вистина ставаме наместо лага, смеа и веселба наместо тага. Болката нека е ведрина сега, а сите војни да станат чега. Црното нека си остане боја, но да не натежни на душата твоја. Солзите, мака в срце што носат, нека се претворат во капки роса. Некој глас ми вели дека сега е редно време јас да наследам еден ваков писател. А сега одам в соба, бидејќи сум инспирирана и ќе ја напишам мојата прва песна. Калина писателка. Преубаво звучи. Ти благодарам, Видое, за инспирацијата. Ти благодарам што постоиш.